Извршителите за чии активности беше соопштено дека во време на корона кризата ќе бидат замрзнати, работат со добар елан. Во деновите кога сите грачевито го спасуваат здравието и егзистенцијата, на нив тешки удари им испраќаат извршителите, се жалат граѓани. Најголем дел од извршителите искористија прилика своите налози да ги пуштат до 31 март. Значи, ден пред да излезе во службен весник уредбата, значи, они го искористија последниот ден пред да излезе уредбата. На тој начин они всушност ги пуштија налозите, на некои луѓе блокираа, некои луѓе се веќе им е земена третина или петина од плата или пензија и доведени се во шахмат ситуација луѓето. Доста поплаки имав деновиве. Значи, луѓе кои, ете, добиле буквално извршни налози. Зошто и покрај владините одлуки извршителите извршуваат и дали во предвид ја имаат хуманоста во оваа ситуација, никој од нив не сакаше да објасни. Но извесно е дека нивните активности нема да поминат без реакција и соодветни активности од засегнатите. Активности ќе бидеме на мрежата, значи на интернетот присутни со наши мислења и наши ставови во врска со оваа работа. Уредбите се менуваат, се дополнуваат. Секоја уредба може да се дополни во секој случај и тоа ќе го побараме од властите. Дали сето ова извршителите ќе ги смири и ќе ги седне дома е прашање, поради што илјадници граѓани, само што зедоа малку воздух, сега повторно се фрлени во неизвесност. Згора на ова, во сметките и покрај владините ветувања и бркнаа и банките. За нив, вистинската неизвесност што туку започнува.